Еве, може да види цела македонска јавност, 5 пратеници има од владеачкото мнозинство. Лабилно погледнете страната на ВМРО ДПМН, сите пратеници се тука. Јас, како реплика на колегата Борислав Крмов, ќе го дополнам во делот на тоа што не го кажа за експозето на премиерот Ковачевски, кај што Ковачевски јасно кажа дека ВМРО прави блокади на закони, кочници на сите страни, странски антидржавни интереси, хаос и безредие, ефтини антидржавни популизми. Па да видиме. Погледнете ја салата и ќе видите кој прави блокада на ова собрание. Ги нема, се кријат и бегаат. Ова нестабилно мнозинство кој што ни самите не знаат колку се. Во делот на кочниците да му одговориме на премиерот, да, ќе кочиме се што е поврзано со марихуаната, нелегалното законско носење, се што е поврзано со приватизација на тие брзи помошти за нивните финансиери на партијата од НИКОП и се што е поврзано со избирањето на оној несреќник Љубомир Јовевски одјавен обвинител за уставен судија, заштитник на криминалот на СДС и на ДУИ. И секако, највеќе од се ќе се бориме и ќе го кочиме таа распродажба на македонските национални интереси. Во делот на странските антидржавни елементи, многу јасно кажа вашиот довчерашен партнер од Алтернатива, каде се подготвувала владата на Ковачевски. И првата, а и оваа втората, се подготвувала во Тирана, од Еди Рама и со лица од Косово. Во делот на хаос и безредието, кој што обвинува премиерот нелегитимен. Па само да ве подсетам, колку настава изгубија учениците во изминатиот период поради тие бомби. Можеме ли да преброиме колку денови се вршени? Први сме по бегства од затвори во Европа. Први. Нема бегалец кој што не е сликан со раководството на СДС-а што не избега од затвор. Во сред центар на Скопје со експлозив ни креваат банкомати и ни крадат пари. И на крај премиерот кажува дека иницирал разговори за проширување на Европскиот фронт, пазете, фронт правил некаков, со сите политички партии. Еве, какви политички партии, премиере, кога Алтернатива ви избега од влада, Демократски сојуз ви избега од влада, а во најава се слуша дека и Достоинство ќе ви избега. Па како ви е тој фронт? Благодарам.